Среда, 21 јануари, кратки вести во 12 часот. Охрид денес осамна под снежна покривка. Снегот од раните утрински часови ги обели улиците, дрворедите, покривите и кеот на Охридското езеро. Беа мобилизирани дежурните екипи на јавното претпријатие Охридски комуналец за дејствување во зимски услови со целокупната расположлива механизација и човечки ресурси. Се расчистуваа повисоките населени места, главните сообраќајници, пешачки зони и пристапни патеки до објекти од витално значење. Продолжува да расте водостојот на Охридското езеро. За една недела е покачен за 3 сантиметри. Според последните мерења, нивото е на кота од 693,48 метри надморска височина, што е за 13 сантиметри над просекот за овој месец и 38 сантиметри над минимално дозволената кота. Температурата на езерската вода е 5,5 степени. Периодов наназад значително е подобрена хидролошката состојба на езерото, а за тоа придонесоа периодите со обилни врнежи од дожд. Годинава, за разлика од лани, езерскиот водостој е во подобра кондиција. Колку за споредба, мерењата во овој период покажаа дека езерото е на кота од 693,23 метри надморска височина, односно за 12 сантиметри под просекот за јануари. Со одбележувањето на големиот христијански празник Богојавление Водици и Денот на рибарите, го оставаме зад нас празничниот маратон, кој секоја година трае од празникот посветен на Свети Никола на 19 декември па до 20 јануари. Охрид беше исполнет, а за тоа придонесоа и пријатното време со сончеви периоди, но ниски температури. Новогодишните и божиќните празници поминаа со бројни гости од Србија, Албанија, Бугарија и останатите земји кои заедно со домашните гости направија и оваа година да имаме сосема солидна најава за главната туристичка сезона. Времето денес облачно со повремени локални врнежи од снег, дува умерен југоисточен ветер, максималната температура во Охрид до 3 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ, технички реализатор Реџеп Селман.